Стартува активностите за изградба на нов кружен тек кај некогашната дистрибуција на булеварот Партизанска во Штип, со кој во иднина се очекува да се подобри безбедноста во сообраќајот на овој дел од градот. Покрај оваа крстосница, градоначалникот Иван Јорданов најави дека во наредниот период ќе се работи и на останатите ризични точки, меѓу кои се крстосницата во населбата Сењак и крстосницата кај спортската сала Јордан Мијалков. На овие локации ќе бидат изградени кружни текови, бидејќи според Јорданов тоа е најбезбедното сообраќајно решение кое досега се покажало како успешно во пракса. Кој верувам дека во иднина перспективно ќе овозможи поголема безбедност и можност во сообраќајот на овој дел од булеварот Партизанска за јавноста, познато веднаш до дирекцијата на Евана, некогашна дистрибуција. Станува збор за инвестиција вредна нешто повеќе од 17 милиони денари, која ќе овозможи, како што напоменав, посигурна и безбедност во сообраќајот и поголема можност, затоа што постоечкото сообраќајно решение беше ограничувачко во еден дел за свртување на учесниците во сообраќајот, но на кое што е наша цел е не само оваа сообраќајница, практично оваа крстосница, туку сите ризични крстосници во градот, крстосницата кај спортската сала Јордан Мијалков, крстосницата во населба Сењак, да ги уредиме со кружни текови, затоа што кружните текови се најбезбедното решение кое што во пракса се покажало и верувам дека во периодот кој што следи сите овие крстосници кои ги напоменав, а се останати не се кружно уредени, ќе бидат истретирани и со тоа ќе се зголеми безбедноста и прегледноста во сообраќајот. Штипскиот градоначалник Јорданов кажа дека во следните недели интензивно ќе се работи на уредувањето на кружниот тек на булеварот Партизанска, а додека се одвиваат градежните активности, ќе има поставено соодветна сообраќајна сигнализација со соодветен изменет сообраќајен режим. Додека се одвиваат градежните активности поврзани со овој кружен тек, ќе има соодветна сообраќајна сигнализација и со соодветен изменет сообраќајен режим, затоа апелирам до сите учесници во сообраќајот да се придржуваат на сообраќајната сигнализација, затоа што во наредните неколку недели ќе се работи интензивно на уредување на овој кружен тек и верувам дека по завршувањето ќе се соодветно сообраќајно истретира за да имаме бенефит и корист од оваа градежна активност. Инаку тенденција, како што рече градоначалникот Јорданов, е сите ризични точки во градот кои што во минатото биле таргетирани како ризик фактор, да бидат истретирани и со тоа да се овозможи поголема безбедност во сообраќајот за сите учесници во него.